Тука по 24 пат се игра финалето од Купот на Македонија во ова 32 издание по она првото на 23 мај 93 година. Едните велат Вардар е фаворит, другите велат Струга Тримлум е фаворит поради резултатите во последните неколку надпреварувачки години. А денеска во центарот на вниманието нема да биде само топката, фудбалот, туку за прв пат тука се имплементира и ВАР технологијата, па и судењето ќе биде под посебна лупа од оние кои што го следат овој надпревар на програмата на македонската телевизија. Двата тима се во добра серија, во извонредна серија. Вардар последен пат загуби во февруари од Шкендија на 16-ти. Од тогаш 17 средби не знае за пораз, 11 триумфи и 6 нерешени, а Струга Тримлум пак е во серија од 11 меча без пораз. А на почеток церемонија. Зоран Николовски, 70 години, благодарно за се она што има направено во фудбалот, во Фудбалската федерација на Македонија и во европскиот и светскиот фудбал. Тој е дисциплинскиот комесар во ФФМ, републичкиот инструктор за суди и поранешен ФИФА асистент. Овој дрес му го додарија Јосип Бартон и Александар Ставрев, нашите познати фудбалски суди. Тој ќе биде контролор на овој надпревар, кој што ќе започне со македонската химна. Гледачи, според моја проценка на градскиот стадион во Скопје, може би нешто повеќе беа сведоци на денес на Македонија се раѓа во представет на 32-то финале во нашиот фудбалски клуб. Ова е изборот на Гоце Седловски и составот со кој што располага за денешниот надпревар. Од првата минута ќе видиме Талевски, Сегнор, Матич, Јан Кулов и Маневски во одбраната, во редот за врска Посанчич, Донгмо, Загарич, Талевски, Тодоровски и Омер Агич. А ова е Игор Стојчевски, скопјанецот кој што со 35 години доаѓа до својот 142 надпревар во неговата кариера. Ја предводи судиската тројка од Јовчевски и Петковски, а во Варсобата се србите Новак Симовиќ од Нови Сад и Урош Стојковиќ од Белград. Знаете, тој податок доволно зборува за тоа каков треба да биде овој надпревар со помош на Српската федерација, а од наредната сезона како редовен дел и од надпреварите во македонскиот фудбал. Во првата лига ќе биде поведен ВАР системот за седа се наоѓа, седа биде како што треба, како што е практично и во современиот фудбал, и македонскиот се разбира дека е дел од него. Ова е изборот на Илчо Ѓорѓиевски за Струга Тримлум. Ѓорчевски ќе брани, Кривањева, Радич се стопери, Илиевски и Ханца ќе действуваат странично, Предив, Кутва, Шабани и Бојко во средниот ред, Касами и Влајковиќ како поддршка во нападот за Радевски од страничните позиции. Вардар ќе има поголема поддршка, се разбира, затоа што тука се кобитите на западната трибина.
конечно почеток на надпреварот. 32 финале, Вардар црвено-црни дресови, а Струга Тримлум во бела комбинација. Но ова се квалитетни тимови кои во новата сезона се очекува да конкурираат и за највисок пласман. Еве еден удар од поголема далечина надвор од 16-тикот. 21 часот може да има дури благо невреме, да се надеваме дека тоа нема да се случи и да го промени самиот тек на овој надпревар, затоа што условите може да бидат завршени. Прва шанса за Струга Тримлум и во вистинско време стигнува тука Сегнор да спречи. Сега ќе се обиде да асистира. Нафрлување низ средината, ова делува како опасна акција, на крајот се снаоѓа Давор Талевски и Матиш десно за Јанкулов. Комбинација низ средината со Тодоровски, двојна, успешна. Еве една побрза акција во противничкото поле од Вардар, продолжува овој напад. Јанкулов, еве шанса, удар е, спремалува! Води Вардар по 26 минути против Струга Тримлум во ова финале. Михаил Талевски е стрелец на првиот гол вечерва во Скопје. Се радува Вардар, се радуваат нивните навивачи, се радува и Талевски на неговиот второ сезонски гол во фудбалскиот куп на Македонија. Ова момче покажува дрскост при оваа реакција во 16-тикот, а реакциите на трибините се исто така атрактивни и гласни. Се слави голот на Вардар, се слави оваа воведна предност. За Михаил Талевски ова е втор гол сезонава во купот. Ја користи својата прва шанса за Вардар воопшто на надпреварот. Центар шутот на Јанкулов беше упатен за Омерагич, меѓутоа дојде топката до Талевски и веднаш успеа да реализира. Еве уште еднаш добро одеше таа акција, Закарич за Јанкулов, не успеа Омерагич и потоа Михаил Талевски во поблискиот агол, немоќен таму Ќосевски. Вардар доаѓа до позитива од 1-0, максимално прецизен удар, можеби со довод за среќа, но се разбира дека тоа се важи. Еве Вардар се заканува уште еднаш, Закарич и Јанкулов, центар шут Јанкулов, уште еднаш Маневски, се одби оваа топка за Укпа, бара позиција, шутира и статива. Тримлум чинам дека готово заврши надпреварот за Укпа, но тоа при првиот прекин, еве шанса сега за Вардар, ова е позиција од која што може да се шутира, удар и 2-0! Ова е мајсторија, ова е храброст, ова е доблест. Младинецот Талевски му носи предност на Вардар од 2-0 во 49-та минута. Ете толку му беше потребно на ова момче за да наниже тројца-четворица од противничката одбрана и да испрати топката во правецот на навивачите, на популарните комити, а таа да заврши во голот на Струга Тримлум. Ќосевски немоќен до стативата, блиску биеше со десна. Фантастичен гол, ќе го памети овој надпревар. Сигурен сум младиот Михаил Талевски. За него втор во купот, не постигна гол во првата лига, но еве таа радост, еве таа среќа и еве го моментот за паметење. Трет гол на Талевски, да не му го заборавиме оној прв денеска. Убава завршница, најде простор и повторно од тој момент, од таа позиција од која што шутираше во поблискиот агол на Ќосевски, но сега еден вистински шут, одлично проигрување од Донгмо, меѓутоа овде завршницата е како што треба на Талевски. Тргна на десната страна со десна нога, во поблискиот агол, еден силен шут, максимално прецизен. Сите во бел дрес го бранат сопствениот гол. Двајца во живиот зид на Ќосевски. Еве го матао комбинација, има тука удар, ова изгледа опасно и профучува крај голот на Струга, биеше Закарич, капитенот на Вардар. Го сака и овој македонскиот со Вардар. Талевски ќе мора да брани. Ова е топка за Кехинде, удар со глава, рефлексна интервенција на Талевски на голот на Вардар. Нема прекршок над Кривањева, продолжува акцијата, уште еднаш стоперот со топката, еве го Шабани во противничкиот 16-сетник, центар шут, можност, уште еднаш шут што го брани Талевски во позиција. Се чека само формално да измине времето, а тоа веќе измина од дополнувањето за да се официализира победата на Вардар. Играчите на клупата се на нозе заедно со тренерот Гоце Седловски.
И еве го крајот. Вардар доаѓа до Куп Пехарот 6-ти пат во 7-то финале, а Гоце Седловски прв пат слави Пехар во купот откако 3 пати беше шампион на Македонија, 2 пати со Вардар, а еднаш со екипата на Шкупи. Комити напуштија уште пред некоја минута. Вардар денеска се изедначи со Работнички со 7 финалиња. Едно повеќе има Слога Југомагнат, но дури 5 порази во нив. А вардарци победија против Струга Тримлум и го добиваат Пехарот од председателот на Фудбалската федерација на Македонија Масар Омерагич со звуците на славниот Куин. Се радуваат на уште еден нивни голем успех во клубската историја. Ова е вкупно 18-ти Пехар за Вардар.